Почитувани, добра вечер. Ова е визави на програмата на ТВ канал ВИС, а темата на оваа емисија е екологија, локална самоуправа и се она што подразбира работење на општините во рамките на нивните ингеренции и колку тоа го следат советниците вклучени во Советот на општините. Конкретно зборуваме за Општина Струмица и тоа со единствениот независен советник кој што на минатите локални избори успеа да влезе во Советот. Тоа е представник на движењето Стигае, односно представник од граѓанската организација Здрава Котлина, кој што со години на за се борат против отворење на рудници во Струмичката плодна котлина. Добра вечер, Ѓорги Танушев. Добра вечер, Сузана. Веќе 4 месеци од прилика си дел од Советот на Општина Струмица и за почеток ме интересира, ние имавме можност да зборуваме пред неколку денови со Костадин Ристоманов од Општина Новосело, кој што е таму и председател на Советот. Меѓутоа, како е овде, каде што имаме две политички партии кои ги имаат мнозинството од советниците и еден советник независен кој што функционира во еден ваков состав? Па, сигурно не е како во Општина Новосело, кај нас е малце поразлично. Распоредот на силите е јасен, значи едната партија има 13 советника, другата има 9, јас сум еден. И отприлика тој баланс на нештата ги прави работиве малце поразлични за мене лично. Односно, јас сум еден вид тампон измеѓу двете, но имаме сосема поеднакви односи, да кажем. Значи, јас не можам да одлучувам на кај ќе навагне вагата како што е во Новосело, но тука имам сосема коректна улога на видливост, на коректор, на се оно што би значило граѓанска транспарентност во однесување со одлуките на Општина Струмица. Како се однесуваат советниците кон тебе со оглед дека еве двете политички партии ВМРО ДПМН и СДСМ имаат толков број на советници? Има ли еден, не знам, една добра соработка во однос на тоа? Знаеме дека си активен и дека често знаеш да предложиш, да бараш расчешлување на она што го работи општината. Каков е приемот од колегите? Па, морам да кажам дека пред се коректност има апсолутно на двете страни. Ме прифаќаат како независен, бидејќи сепак не сум дел од политичка групација, него сме автентично граѓанска иницијатива, која што и нема такви позиции како што имаат они. На почетокот ми беше интересно, бидејќи бев нов во целата ова приказна. Сега научив, се стабилизирав, ги видов работиве како се. Морам да кажам дека имам соработка со двете политички партии во Советот зборам. Има конструктивност и демонстративно покажена волја за соработка од двете страни. Често зборуваме на теми, значи не само во Советот, него и надвор од него, за сите работи кои се од важност за општината и граѓаните во неа. Интересно е што може би моја перцепција е дека поинако ме доживуваат и двете страни, бидејќи баш поради тој бекграунд што не е типично политички и во секој случај тие нив треба да ги прашате како ме гледат, но јас сум позитивен во таа смисла. Значи, ова е оно што очекував, кооперативност од двете страни. Имавте намера да делувате одвнатре, тоа беше целта во тој краток период во кој што всушност одлучивте дека треба да се обидете да влезете во советите на општините. Дали на вистина има простор, иако си еден помеѓу еве останати 23 советници, да направиш некаква промена која што сметаш дека е клучна за граѓаните на оваа заедница? Дефинитивно се покажа дека е добро тоа што сепак решивме да влеземе во советиве поради многу причини и посебно сега кога сме внатре гледаме дека може да придонесеме со активно учество и со конкретни конструктивни предлози за промени. Зошто промени? Затоа што ние имаме тенденција како општество да бидеме малце повеќе инертни, па некои пракси како се биле на почетокот да се влечат низ годините, но тоа не прави назадни, значи стагнираме. Во таа смисла, јас сметам дека тоа што влеговме со ветиве е
еден вид малку свежина, заради тоа што не ги гледаме работивот низ истата призма како што ги гледат досегашните актери на политичката сцена, зборам на локално ниво. Посебно затоа што сите доаѓаме ние од поинаков сектор, чи носиме со себе одредени знаења, имаме споредливост како функционира светот и како се случуваат овде работиви. Сега кога сме внатре, пробуваме да придонесеме, да ги смениме работиви на подобро. Промени се како ни треба, баш пред се поради тоа што она што порано било, веќе не е. Вие веќе, сите знаеме колку брзо се менува светот и Општина Струмица конкретно мора да промени одредени работи во себе, бидејќи тоа го налага целата ситуација, како на глобално, така и на локално ниво, пред се во насока на справување со предизвиците кои сега се актуелни и кои тек ќе дојдат да бидат актуелни. Што е она што го имаш досега мапирано како клучно на кое што треба да се работи кога мислиме на промени одвнатре во општината, општинското функционирање? Лично сметам, значи, она, бидејќи 20 години сум во IT сферата и она, мојот бекграунд е економист, со посебен осврт на аналитика, значи бизнес аналитика, и тоа ќе ми дојде како приватна деформација да ги гледам работиве низ призмата на она што сум го работил до сега. Ја сканирав општината во рамки на можностите, бев активен и цело време сум активен во сите комисии, кои што иако не сум матичен член, но имам право да присуствам и го користам тоа право, присуствувам секаде. Но и надвор од тоа, значи, во комуникација со вработените во општината, гледам документи, гледам процеси, гледам решенија, како функционираат. Би кажал дека ние мораме да смениме одредени процеси во самата општина, може би да се реорганизира на малце поинаков начин. Ове сега што функционира малце застарен, има одредени недостатоци. И тоа може се надмине со такви промени. Но не само процесиве, тука се во прашање и менталитетот на одреден дел групација, кој што имат одредени навики како се решавале работиве. И уште повеќе, ако знаеме дека општината треба да го прифати и дигиталниот начин на функционирање, како што функционираат голем дел од општините во светот, ти не треба да се спремиме. Општина Струмица има ресурси и можности, дури има и вакви стратешки документи од Министерството за локална самоуправа, кои што предвидуваат пред се дигитализација на самите општини, а тоа подразбира крупни промени во самите нив, баш поради тие процеси што се застарени и веројатно тренинзиве што обукиве што се капацитетите на вработените треба да се надградуваат за да може такво нешто да профункционира. Ако такво нешто успееме да направиме, ќе заштедиме многу пари, ќе сме многу поефикасни и услугите што ги пружи општината према граѓаните ќе бидат многу поквалитетни. Имате ли досега предложено, не знам, разработка на една ваква реорганизација пред општината или ова е нешто што вие го размислувате па допрва ќе го представите пред колегите? Имам направено таков предлог. Тој беше пред две седници го доставив, но бидејќи е доста интересен, малци необичен, го ставивме бидејќи сега имаме повеќе работа со завршни сметки, значи имаме сега за следната недела ќе бидам совет и ќе бидам малце повеќе да речам гужва во наводници, баш поради тие калкулации да се видат париве кај се, што се, докаде се. Се договоривме во општината да тој пакет предлог што го поднесов да биде на едно од седниците после март. Значи би рекол дека тоа е пред се еколошки пакет, значи пакет мерки, 6 мерки кои треба што побрзо да ги усвоиме за да може да се справиме со загадувањето во општина Струмица, но ќе нагласам дека едно од мерките внатре и сама реорганизација на општината со цел да се поддржат овие мерки и можеби и на мала врата да се почне таков процес на реорганизација за да фатиме современ чекор.
кога ќе зборуваме за сите точки кои што ги имавте сместено во вашиот предлог за намалување на загадувањето, меѓутоа предходно бидејќи спомнавте сега ќе имате седница за следење на финансиите во општината, колку е транспарентна во тој сектор, дали има јасен преглед на тоа како се трошат парите? Па досега има две, да кажем, генерални перцепции. Едната групација е, да кажем, за самата општина, другата е за јавните предпријатија кои што ги формира општината. Моментално постојат три јавни предпријатија во општина Струмица, тоа е Комуналец, тоа е Струмица Газ и паркиралиште. Ке има и четврта, стационарот за ловување животни, но тоа уште сега се крчка. Другата групација е самата општина, секторите во и одделенијата во самата општина и програмите кои тие ги објавуваат. Би рекол дека општината може да биде потранспарентна во насока на тоа да дава подетални податоци наместо сумирани како што досега ги има. Тоа што подразбираме под такви детални? Па, значи, веројатно тоа е начинот како да функционирале досега општините, бидејќи на сумарно ниво полесно се прикажуваат крупни податоци, посебно од ентитети кои имаат различни дејности, да кажем, што е случајот со секоја општина. Но самите тие ставки, подетални ставки, може да бидат расчленети, значи тоа е веќе дел на аналитика во рамки на самото сметководствено прикажување на резултативе. Но тука треба да има поврзување на едната страна програмите, а веднаш до нив треба посебна колона со финансиите. Ово моментално се разделени тие и на квартално ниво има показатели кои се сумарни. По мене ова може да биде уште подобро, доколку се спушти на едно ниво подолу, да се видат сите тие конкретни ставки, како течеле, за да има следливост. Вака е малце нејасно, генерализирано, сумарно. Јас ги разбирам зашто ова се премногу, но веројатно знам дека зборев и со луѓето од финансии, тоа може да биде и подетално. Од друга страна, јавните предпријатија. Значи, јас сум задоволен од две јавни предпријатија со нејата транспарентност. Тоа е газ и Струмица газ и паркиралишта. Комуналец не сум и отворено ги поставува проблемите поврзани со тоа, затоа што Комуналец е должен според закон за јавни предпријатија да доставува квартални финансиски извештаи како на советот, така и на граѓаните, да ги објавува јавно, да покажува завршни сметки за секоја година поединечно, да води посебни финанси во делот на дејности што ги обава, бидејќи тоа го налага законот, но сето тоа што го кажав до сега за Комуналец не постои. И тука е таа проблематична дел што треба да се коригира. Станува збор за доста гломазно јавно предпријатие. Па, таму има сигурно над 350 работени, ги обавува клучните функции за градот и општината, значи и е одборено значење, бидејќи добива над 100 милиона денари годишно од општинските буџети, располага со големи средства и тука мора да има малце, не малце, многу поголема видливост, не за тоа што јас така кажам, него законот тоа го бара. Значи, ако може ли сите предпријатија да го прават тоа, и они можат. Исто, не само во нашата општина, но цела Македонија. Го спомнавме стационарот, кој што години наназад е виси на некој начин како проблем кој што е клучен за решавање на проблемот со бездомните кучиња во општина Струмица. Требаше да биде проект кој што ќе го поддржат повеќе општини од југоистокот, меѓутоа сега останува на општина Струмица. Зошто се уште не може да се придвижи? За среќа, стационарот го зема општина Струмица со оглед на околностите што настана. Првично беше негде предвидено сите општини во Јуистошпански регион да го поддржуваат, но заради одредени одлуки на други општини ова пропадна и Струмица го зема под закрила да го да функционира, бидејќи нас ни е тоа многу потребно. Сите сме свесни за кучињата кои што ги има во градот.
Дел зошто не функционира, би рекол, е тоа што постојат одредени законски пречки со ликвидирани на постоечката фирма, односно јавно предпријатие кое беше формирано со одлуките предходно. И сега мислам дека работува за главна во општина Радовиш, таму треба да се донесе одлука, да се постави на дневен ред, да се, за да може да се ликвидира тоа предпријатие. Јас не знам зошто, што се случува и зашто не го стават на дневен ред општина Радовиш, ова нас не кочи. И тоа подитно треба да се реши. Во однос на објектите, објектот е изграден, постојат одредени средства кои се трансферирани таму, избран е одбор, управен одбор, избран е надзорен одбор. Значи, се е спремно, но не може да тргнеме додека не се затвори легално процедурата. Што правиме доколку го одлага општина Радовиш, мислам, носењето на таа одлука? Дали има друг механизам кој што може да се направи во тој случај? Пред се ова не смее да биде така, зашто нема ниту една разумна логика. Зошто да не се донесе една одлука која што нив не им значи ништо, а нас не значи многу. И тоа не е воопшто конструктивно или во... Значи, ова само одмага. И се надам дека Општин Радовиш ова ќе го реши најбрзо. Поинаку би рекол, може би ќе треба да се преземат некои поинакви чекори кои што се непопуларни, но сигурно ќе предизвика уште подолго лекување на целата процедура. Така да најефикасно, најбрзо би било само да го постават на дневен ред, да го изгласат. Тоа е 5 минути работа, буквално, бидејќи нема друго што треба само да кажат, гласаме за носиме одлука, нив не ги кошта ништо, освен 5 минути потрошено време. Се враќаме сега на прашањето со загадувањето на Струмица. Факт е дека години наназад сме во врвот најзагадени градови, кога зборуваме за состојбата со амбиенталниот воздух во Струмица. И сега оно што е спорно и оно што многу ги загрижува граѓаните е дека сметавме дека еден од најголемите загадувачи исто така и Обшта болница, која што пак од оваа сезона е префрлена на грејење со природен газ. И загаденоста во периодите кога имавме нели пак такви пикови не беше ништо подобра од претходните години. Што може да биде друго проблемот и што можеме да направиме за да се олесниме во ситуацијава да не го загрозуваме општото здравје на граѓаните, кога веќе гледаме дека и големи потенцијали во градот, иако се пренаменети, сепак нема некоја видливо спуштање на загаденост? Вака, ова е комплексна, многу комплексно, комплексна проблематика, но ќе пробам да ја објаснам во кратки црти. Загадувањето, што се предпоставуваше дека е поради близината на оджекот на Струмичката општа болница, произлезе дека не е така, нема таков импакт, да речем, врз удел во загадувањето. Баш поради тоа што еве сега е на газ, па го имаме истото малте незагадување. Ние таквата можност ние порано ја предвидовме поради тоа што нивоата на сулфур беа ниски кога болницата се грееше со мазот, со нафта. Практично имаше индикации дека не е од таму тоа загадување, него тоа беше како можно едно од можните проблематични. Дори имаше и предлози за дислокација на станицата од дворот на болницата, баш заради тоа да дава релевантни податоци. Но тоа му не беше проблемот и сега ова јасно се гледа. Проблемот е во нешто друго. Значи, кога имаме пикови на загадување, тоа обично се случува кога климатските услови подразбира температурна инверзија, котлината се затвора како овенци и удишеме оно што го емитуваме цело време. А емитуваме, значи, да би рекол, 50% е загадување од домакинствата што греат, 50% е индустријата заедно со автомобилите. Со оглед на нивото на азот диоксид, што го гледаме од мерните станици, би рекол, значи, грубо, ова треба да има посебна анализа,
сигурно. Би рекол дека автомобилите од ПГ тоа околу 20% вкупното загадување. Баш поради нивоата на азот диоксид. Но пием частичките. PM 10 и сега поново уште имаме и нови сензори за PM 2.5, покажуваат резултати кои што во одредени временски периоди се страшни. Но за среќа гледам дека последните два месеци ги нема таквите пикови. Дали имаме, не знам се, нема објаснување зошто не е така. Не е дека, значи, има ветер, нема загадување. Кога нема ветер, обично имаше многу загадување. Но последните два месеци ова се тргна некако, магично. Веројатно, има удел тука, разработката, веројатно, имаше луѓе кои гореа бакарни жици. Ја знам, имаше заплена на еден тон бакар на жица од наши граѓани, кои, за да стигна до тој еден тон, изгореле многу штетна материја, оно што е обвиткана, со која се обвиткани тие жици. Но тука се и индустријските капацитети, кои што, ќе кажем дека, за жал, никој не ги контролира, веќе со години. Индустријски капацитети кои имаат две интегрирана еколошка дозвола, подлежат директно под општината. Но со знанијата од оно што го знам јас е дека Струмица изминатава година и пол практично и немало, де факто немала инспектор, бидејќи тој што бил имал болест, не бил во состојба да биде, а нов инспектор се назначи пред прилика месец и пол два со целосни надлежности. И тука е таа една од слабостите. Значи, кога имаме такви проблеми, тоа треба малце понавреме да се реагира, да се прави планови што ако нешто се случи, да не се остане баш во ваква ситуација. Индустријски капацитети кај нас никој не ги ни проверува. Прво и основно затоа што немаме луѓе. Тоа е една работа. Втора работа, доколку и би имале луѓе, тие треба да имаат соодветни инструменти, мерни, и да се обучени да ги користат тие инструменти. Ништо од ова немаме. Зборуваме на ниво на општина. На општина, да. Колку инспектори имаме по моментот? Колку треба да имаме за капацитетот на општината, односно за соглед на тоа? Колку домакинства, колку капацитет индустријски имаме? Значи, каква ни е состојбата да ја согледаме прва? Ние имаме моментално еден инспектор за екологија. И тоа е многу премалце за општина од што има 55, над 55.000 жители. Би требало да имаме минимум тројца, за да може да постигнат да имат и видливи ефекти. Но не е само до луѓето, пак ја кажам, нас не треба и инструменти, бидејќи тие луѓе да идат на терен, не можат да, значи, записникот што ќе го направат, утре ќе падне на суд, баш поради немањето на сертифицирана, акредитирана и независна анализа на она што ќе го затегнат онаму кај што ќе одат на инспекција. Тоа важи, бидејќи Струмица има лесна индустрија, нема тешка индустрија. Има само две, односно три индустријски капацитети кои имаат интегрирана еколошка дозвола. Тоа е Еленица, тоа е Огражден и асфалтната база. Моментално не работи. Но тие се под надлежност на Државниот инспекторат за животна средина. Тоа е централно ниво. Оно што е локално ниво, значи имаме некаде околу стотина индустријски објекти кои се под Б еколошка интегрирана дозвола. Кои објекти спаѓаат овде? Каков тип на објекти за награѓаните не им биде појасно? Па не знам, еве на пример фабриката за масо Алмакс, на пример индустријата за мебел кој што има. Значи постојат многу вакви и поситни објекти кои функционираат дури и без интегрирана Б категорија, туку само имаат само елаборати. Но проблемот е што во моментот кога се издавани тие дозволи, тие елаборати, не се внимавало, значи ако се направи ревизија сега на сите, ќе се види дека многу од нив не се достуваат со регулативата која што е моментално на сила. Туку се издавани по регулативи од
минатото, значи зборам за некои 20 пред 20 години, 30. И така се терат, што не е дозволиво, бидејќи се сменија многу работи од тогаш до сега. Оно што е потребно е Струмица да направи ревизија на сите капацитети, на сите, да се види некој од нив може би прераснал и е веќе време да земе беинтегрирана дозвола. Некој треба и може би да се спушти. Но нема таква видливост. Поите конкретни предлози за да се подобрат состојбите? Значи, освен тоа, да се зголеми бројот на инспекторите, што друго е потребно за да помогнеме градот да дише? Свест, значи пред се свест. Ние може да правиме многу нешта, еве како се ја прават чистани депонии, за после недава две пак да се појават на истото место. Кои се инструментите, едукација, кампањи, како би го што општината да направи? Да работи на превенција пред се, значи едукација, и да почне да биде построга со прекршителите на овие работи. Бидејќи, ако ние сме немале кој да ги казнува годен и пол, тоа кажува дека немало никаква контрола фактички досега, што е голем проблем. Уште повеќе што ние сме релативно коруптивно општество и дури и да биде некој казнет, тоа ќе помине доста време или мали се казните и така натаму. Но не е целата работа само со казни. Треба да сватиме дека сите сме овде заедно во ова. Значи, та свест, јас да не фарвам ѓубре или да не горам пластика и отпад, постојат социјални категории, не е дека не постојат, но тие треба да бидат информирани дека ако немаат начин како да се загреат, бидејќи зимските месеци, еве, најчесто ова, тогаш е изразено, може да се обратат до општината за да се најде социјална помош во загрејано дрво, например, кое што би било суво, не би било мокро, би исполнуло, далеку помалце би загадувале на тој начин, отколку што сега што се случува, се гори се и се што. И не треба многу за градот да биде загаден. Друга работа е да работиме на капацитетот на општината да се справува со тие загадувачи. Значи, доколку успееме да се мобилизираме во таа смисла, дури предложив, мислам, ќе помине се на дневен ред, да се направи совет еколошки, каде што би влегле од повеќе институции, од граѓани, од невладни организации, од сите можни ченители од индустријата пред се, значи тие се многу битни, кои што би седнале на една маса и заедно со општината би разговарале отворено за сите проблеми. Не е поентава да се затворат индустријски капацитети, туку треба да се даде начин да се прилагодат, бидејќи сепак треба да има баланс во целата оваа работа. Но ова сега нема го нема, ништо од ова нема, и практично кога нема кој да ја спроведува таа политика, кога нема разбирање, значи се случува ово што се случува. Морам да кажам дека интересно е како последниве два месеци, значи ќе приметите, и кога нема ветер, загадувањите пиковите се намалуваат, ако ги споредиме со претходните години. Значи, сепак, може би нешто се случува во позадина. Значи, не сакам да шпекулирам се од кај е ова и зашто е, но има ефект некаков. Но тука не треба да биде да станеме. Значи, мораме да си ги обновиме еколошките планови. Значи, ЛЕАП треба да се донесе нова стратегија. Побарав јас во тој дел, инспекторите да дават отчет квартален, како на сумарно, така и на детално ниво, поединечно ниво. Да се види како се движат, што проверуваат, значи, што сознание. Колку биле на терен. И многу битно, кој е ефектот на крај, бидејќи не е само да се отиде, да се направи записник и толку. Мора да иде тоа од почеток до крај. Како се завршила таа работа? Јас знам дека многу луѓе, има дори и граѓани, кои што ми се јавуваат, бидејќи знаат дека дојдем од еколошка инициатива, баш со проблеми кои што, не знам, комшијата до него има скара или нешто слично и сега му пречи, бидејќи
не направил лоджак или не знам што. Тие работи треба да стигат до инспекцијата, а инспекцијата не смее да ги игнорира, бидејќи граѓаните се жалат, пријавуваме или не можеме да стигнеме да пријавиме, бидејќи не знам, заради X причини не стигнале. И се обесхрабруваат. И се обесхрабруваат, да. Доколку нема реакција на нивните пријави, тие се обесхрабрени. Да, во таа смисла, значи тука мораме да реагираме и да ги смениме тие работи. Во таква смисла, ако треба и ќе се реорганизираат овие служби да бидат поинаки. Јас знам дека родоначалникот веќе почна да прави такви реорганизации и тоа е супер. Очекува значи да најдат на позитивен прием сите овие предлози кои што ги имаш поврзани со реагирање и многу поголема ажурност во однос на еколошките проблеми на градот. Па тоа е за општо добро сите нас. Значи сите имаме интерес од такви промени, таков тип на промени. Синоќа имаше интересна објава на страницата на Здрава Кутлина на социјалната мрежа Facebook која се однесува на објавената одлука на Управниот суд со која што се потврдува одлуката на владата за одземање на концесијата на Euromax за рудникот и ловица Штука. Ова беше еден од клучните мотиви активистите да влезат во локалната власт. Очекувате ли, кога очекувате конечна разбраска кај Вишиот управен суд и какви се вашите надежи во однос на ова прашање? Сметате ли дека ќе се одолговлекува или ќе добие конечна разрешница? Па, синоќа ја видовме пресудата која што беше донесена пред 4 месеци, така, но не беше објавена заради непознати причини. Само знаевме дека постои, бидејќи во Канада ја објавија резултатот од таа дека Euromax го загубил спорот. И на нас пак не беше многу битно да видиме што внатре пишува. Морам да кажам дека сме задоволни затоа што образувањето на пресудата е она што го зборуваме ние со години. Фактичката ситуација е запишена во таа пресуда и како тоа влие на целиот случај. Очекувам дека Вишиот управен суд ќе нема друга опција освен да ја види таа ситуација и да ја потврди пресудата на Управниот суд, баш поради тоа што таму се таксативно наведени сите релевантни факти за фактичка ситуација и се цитирани сите законски прописи кои што се ги одредуваат овие постапки. Од авион се гледа дека Euromax го има прекршено законот и не постои начин никој да ги оправда. Доколку има закон за сите, тој треба да важи за Euromax. Така да не очекувам некој да се дрзне да проба да ги релативизира или да ги омаловажи находите, бидејќи тие се фактички докажниви настани кои што се случиле. Има документација позади нив и не може тоа така да лесно да помине. До сега се играа пинг-понг, веројатно, баш поради квалитетот на пресудите што беа претходно наносени, но овој пат сметам дека ќе биде различно и поинаку. И се надам дека конечно ќе се стави крај на цела ова епопеја, која што 5 години се расправаме држ неде. Пред се заради граѓаните, за да знаат дека навистина оваа држава има закони и тие важат за сите. Дали имате, бидејќи веќе 4 месеци сте и вие дел од локалните власти, дали овие прашања се разговарани барем неформално со советниците и со градоначалниците, затоа што станува збор за нови постави во општините и каков е фидбекот од таму? Дали очекувате поддршка од сите овие совети и градоначалници? Да, разговарано е со и градоначалниците и со советниците од новите постави. Пред се ќе кажам за колегите во Воселово и Новосело, бидејќи таму е жарището на сочувањето. Таму се одлуките. Таму се одлуките. И зборев јас и со нашите советници. Значи, бидејќи предходно, после изборите имаше расправи за буџети, сега имаме моментално расправи за завршни сметки и слични работи. Јас знам дека на првите совети во нивните општини, тие ќе представат и дневни точки на дневни редови со кои што ќе бидат запознаени официјално, значи не само вака неформално, него и официјално,
со соочувањето поврзани со родникот на Евромакс. И воопште на Струмица ќе има и таква, ќе има таква точка, ќе гледаме да донесеме некаква декларација. Значи тоа моментално се крчка. Веројатно презафатени бевме до сега со различни проблеми кои што дел и се привагодувавме на самата ситуација, но веќе сме стабилизирани и тоа активно го правиме. Пред минатава недела бевме со граничарникот на Босилово, зборевме со него, му дававме документи и исто во Новосово ќе идеме и во Струмица. Значи, не ги оставаме тие работи, чисто онака, бидејќи за нас беа клучни и се уште се битни да ги држиме тие позиции за секој случај, ако не дај Боже нешто се скомплицира, да можеме да реагираме. И брзо да се мобилизирате. Да. Спомнавте дека сте дел од комисиите во Министерството за економија и не се разгледува носење на нов закон за концесии. Кои се вашите позиции во оваа ситуација и каков закон всушност треба да биде донесен? Добро, јас лично сум вклучен како представник на Здрава Котлина во работната група на Министерството за економија и моментално работиме на нов закон за концесии кој што ќе биде одделен. Уште на текстот се работи? Да, на текстот се работи и тој ќе биде разделен од законот, постоечкиот закон за концесии и јавни приватни предпријатија. Се работи на материја која што ќе има големо значење за државата. Постојат одредени делови од закони од Европска унија и од Хрватска како модел збора. И сега како тоа кај нас да биде транспонирано, односно прилагодено за наши услови. И имаме тука доста интересни дискусии, получени од нашето искуство, оно што се случува досега. Гледаме тоа да биде максимално избалансирано и пред се да се има посебен осврт на во делот на животна средина, бидејќи концесиите од општи добра, бидејќи така ги гласи законот, закон за концесии на општи добра, јавни добра, пред се ќе тангира закон за минерални суровини, закон за води, закон за пристаништа, плажи, се оно што е регулирано за издавање на некое општо добро од државата. На... Ке може ли да се има поголема контрола, ако знаеме дека досега имаше силни критики во јавноста од злоупотребите на концесиите, особено и искупите на песок, па уништување на речните корита, пренасочување на тековите и така натаму? Ке може ли да се смета дека во овој закон некаква закрила може да има на доброто на природата? Па... Баш за тоа сме и присутни, сме повикани од страна на Министерството за економија да го дадеме нашиот придонес, баш во тој сегмент. Би рекол дека се трудиме максимално да ги подобриме позициите кои што тенгираат животната средина, а посебно да се решават проблемите превентивно, бидејќи со сегашните закони постојат одредени системски неосогласености, кои што представуваат дупка во дадени ситуации и гледаме да ги затвориме тие дупки за да нема толкувања премногу, него да се бидат конкретни и прецизни и да не бидат на штета на државата и граѓаните. Бидејќи профитот реално за жал во Македонија е малце поинаков. Не се сите предприемачи со еколошки ставови, морам да кажам. Еве сега имаше случај каде што една рудничка компанија е казната со 70.000 евра заради истек на јаловина, но работеве тоа што тие 70.000 евра тие можат секој ден да ги плакат и пак да се во профит. Значи, едноставно мора да најдеме подобар начин како да ги изменаджираме сите процеси, да бидат заштитени пред се животната околина и здравјето и животот на граѓаните, а потоа ако се ова исполнито да има работа во строго контролирани услови за самите фирми. Тука постојат и низа закони кои треба да се донесат, пред се мислам на закон за индустријски емисии и закон за почви.
тие многу ни требаат, но за жал се уште не се носат поради, не знам, ситуација во парламентот и што ја знам. Оно што сега го даваме како придонес, значи е, во оваа работна група како екологисти собрани сме цела Македонија, пробуваме да ги решиме тие проблеми колку можеме повеќе, бидејќи искуствата се горшливи до сега со користењето. Инвеститорите ги гледаат правните системи и тие носат одлуки базирано на тие правни системи. И ако ние имаме лош правен систем за некои работи, што дозволува, да, тогаш ќе ги имаме и ситуациите што до сега ги имаме. Работава е да бидат многу по-цврсти, многу по-одржливи за општо добро. Бидејќи не е само да ги дадеме, него мора и да вратиме назад. Знам дека овие проблеми се горливи, бидејќи еве што се случило сега со шумите, значи имаше видео, го видов пред два дена, се изненадив, значи поминува мотор и снима со камера. Таму имаше 15 на 20 камиони, различен калибар, секаков калибар, што сечат и носат шума од Беласица збора. И јас не верувам дека тоа целото е исконтролирано како што треба. Таа концесија што му дал некој да сече таму, јас не видов контрола. Да, за тоа имаше и реакции, протести на локалните жители. И не може тоа така во недоглед. Може би порано било некоја пракса. Сите ресурси се потрошни, но не може така, на вистина. Да. Какво е за крај да го заокружиме овој разговор? Дали имате намера, имате 4 години пред вас, да работите на јакнење на капацитетите на граѓанските организации, на еколошките движења и можеби уште посилни и поорганизирани да настапите во наследни локални избори? Сметате ли дека ќе биде клучно и понатаму да расте бројот на независните советници во локалните совети? Би било добро од аспект на балансирање да има, мој мислен, да има повеќе вакви инициативи, бидејќи ги гледам како работат и останатите колеги во другите општини во Македонија, бидејќи на повеќе, во повеќе општини влегува независни. И оно што го гледам заедничко оценка е дека многу работи кои не се отвара, односно беа табу, независни советници имаат храброст да ги отворат и кога еднаш нешто ќе се отвори, тоа мора се решава. И таа енергија, таа гласност би била уште подобра изразена ако има при тоа начин и за одлучување, како што например сега случат во Новосело. Бидејќи најлесно е монопол секогаш дава одредени тавтологични резултати. Но кога одлуката зависи од повеќе места, тогаш има и поголем квалитет на тие одлуки, бидејќи треба да бидат убедени сите за нештото да биде изгласано или да не биде изгласано. Од друга страна, пред нас има уште, што се века, 3,5 години, 4. Јас мислам дека свежината што од сега се очекува од нас, ќе придонесе и ќе инспирира останати луѓе да почнат да размислуваат многу поотворено и да се охрабрат да бидат гласни. Кај нас, знаете како има некоја апатија во смисла, е сега не, ова не е до мене, ова некој веќе го решил, што можем да променам? Па, реално, јас сум еден во Советот, но и може би со еден глас ништо нема да сменам во некоја ситуација. Но може да убедиш повеќе мина. Но оно што го зборам таму, оно што го прашувам, оно што го дискутирам, што го предлагам, тоа е јавно видливо на граѓаните. И вие како медиуми го пренесувате до нив. И тоа е на увид на јавноста, бидејќи не е се едно кога некој ве гледа, а не може да се понашате од позиција на сила. Ме разбирате? Доколку некој има аргументи, има документи,
ја објазложува конструктивно, значи не зборам и најдете некој таму без веза политички, него зборам конструктивно. Вие морате да имате аргументи контра што јавноста ќе ги гледа и доколку ги немате, вие само наречам ќе паднете во очите на јавноста. Затоа е многу битно видливоста, транспарентноста и луѓето да бидат отворени и гласни. Бидејќи само на тој начин се решаваат проблемите. Доколку ние видиме и молчиме таму, да речам, не сме ништо поразлично од она што до сега биле. Решенијата секоја се наоѓаат во дебата, отворена дебата. Оној кој има подобри аргументи би требало да победи, односно да ги убеди останативе во исправноста на нештата. Доколку јас немам аргументи, зашто би се препирал и зашто би барал, не би било тоа можно. Сметам дека конструктивноста на сите независни советници во Македонија и нивната гласност е клучна за да придонесе јакнење граѓанството општество на воопшто на државата и од друга страна мислам дека ќе придонесе за подобра политика како во управувањето со државата, така и со институциите кои што од кои што се витално значени за сите нас. Да, и ќе бидат под посилен мониторинг од внатре. Дефинитивно. А посебно сега со следното ниво на децентрализација, кога општините ќе треба да покажат многу поголеми обврски и да бидат многу подобро организирани. Така. Ѓорги, ти благодарам многу за овој разговор, за учеството во емисијата. Се надевам дека ќе имаме наскоро можност повторно да зборуваме за новите иницијативи и дај Боже прифатени предлози од ваша страна по Советот на Општина Струмица. Јас ви благодарам многу. А само да спомнам, заборав да кажам, ќе правиме имаме акција за поседување шума на ридовите на околу Струмица. Ви ги поканиме огледачите доколку се во можност да присуствуваат. Се надевам дека времето ќе послужи. Кога е планирана да биде? За недела. Така, ова недела? Да. Имате зборно место на кое што може да се пријават? Да. Има, значи, оние што ќе дојдат со точоци, тоа е пред Средното училиште Никола Карев, и оние што ќе дојдат пеш, ке зборното место е Момин Бунар, кај... Колку садници имаме обезбедено, кој ќе обезбедува? 1000 садници обезбедивме, тие се донација од Македонски шуми, нашите колеги од Стига и од Здравкот и Еко Долина презема обврска, ги договара и ќе имаме можност да ги посадиме со шума деловите кои се моментално голи или опожарени. И ова е добар начин како да придонесеме со нешто мало, но барем убаво за сите нас. Така. Ти благодарам уште еднаш, значи сите оние што се слободни и расположени во недела одиме на пошумување. Доведување и добра ноќ.